Анекдота се шетам од Прилепска, истиов мојот го правиме, Македонија мала, мала. Еден човек вика: „Мала, мала, ама земи испегла ја да видиш колкава е.“ Ние сме мали, ама имаме многу планини, многу ридови. Македонија е четврта земја у светот по планини. Имаме, или пета, не знам која. Повеќе планини од Швајцарија имаме процентуално. Значи, не сме толку мали. Тешка за пеглање. Тешка, ако се испегла, пола Европа ќе ја фати. Не знам од кај да почнам. Тоа се наоѓа под стариот град Велес, Како ти го Велешкото открил? Кале. И има влез во една пештера кој што продолжува понатаму во ходници, кои што сега за жал се затрупани, меѓутоа продолжуваат со километри во планината. И порано луѓето таму се криеле кога имало напад од секакви војски. Се искачи ти до крајот? До Не се искачи до крајот затоа што е затрупано. Само колку што снимав на видеото, толку успеав да отидам, после тоа се смалува отворот, меѓутоа над, таму кај што влегов во таа пештера, горе на карпите има една мала црквичка. Да. И од таа пештера доле порано се испаѓало во црквата горе. Така дознав за тој стар град. Сега за жал е тоа затворено, затрупано, меѓутоа порано луѓето движеле. Добро е, Димче, И се криеле таму. Сам беше ти? Па најчесто сам истражувам, да. Во Карпала сам беше? Сам бев, да. Не се плашиш нешто да не одиш, што се вика, со километри патуваш? Па не, бе, не одам со километри, тоа така изгледа стотици метри, е тоа не е километри. Добро, ама